Пази ми на сок. Добър вечер, македонци. Ја може би не сум толку голем оратор, како Тони, малце глувам како него го понекад имитирам, не ми устоја, пошто немам завик. Ја ќе се обидам нешто да ви кажам, нешто вакаво на срце што ми лежи. Што ми рекол некој, ќе почнам од Александар па наамо, па дока и стигнеме до таму. Значи, од Александар Македонски, цар Самуил, ириндинците, партизаните, бранителите 2001. Секогаш постоеле македонци кои со својата крв ќе се вградат во темелите за да ние денес кодека постоеме. Тоа е вечата вистина. Добар ден. И кога беше најпотребно, сега на 9 и 10 мај, уште 8 македонци со својата крв ни возможи да живееме и да продолжиме да се дружиме заедно и да чуваме Македонија. Затоа сакам како бранител, како многу бранител, додека со една минута молчење да ми дадеме почет на загинатите сите. Македонија, како што спомнав, секогаш има синови ќерки кои се спремни да застанат во денната одбрана. Затоа и вие тука сте, чуварите на демократијата, чуварите на Македонија. Да го чуваме сето она што оваа влада, владата на ВМРО ДПМН предводена Никола Гриневски го создаде, што возможи Македонија да оди напред. Затоа сме тука. Да им кажеме што рече Тони, ќе го парафризирам неколку пати, пошто многу идеи ми краде во последно време од Фейсбук. Тие таму се за да ја продадат Македонија денуштата. Ние сме овека должни со срце и душе да ја браниме до последна капка крв. Затоа сме тука. 2001 ме навират спомени, ќе зборам малку за предаспата. 2001 на Македонија, кога ги беше најтешко, се случува настани слични што предходат и сега 2015. Тогаш јасно се сеќавам, ние бранителите кога бевме на фронт, кога влезе СДСМ во таа тогашна влада на широка коалиција, кога Владо Бучковски, продавачот на старо железо на тенковите, стана министр за одбрана, до тогаш некој на фронто се држевме, соработувавме, но од тој ден, од тој миг, АРМ воопшто не смееше да содействува со нас, кои бевме од воредовите на МВР. Значи, строго, сите линии на комуникација, сите заеднички действија на фронт беа прекинати. СДСМ, ја бойкотираше војната, рекол Владо Бучковски. На сите места кај што беа бранителите из Македонија, јасно ќе се сетат дека има наредба да не смеат да испукат куршум, додека ние од МВР гинат. Тоа е предаство кој највише боли и кој денеска ме, двака, во мислите ме враќа и тешко ми беше зошто македонци предава. Потоа се случија настани тој рамковен договор, нивно дело, не знам зошто Али Ахмети го сака тој рамковен договор, кога не е него потписник. Четворица предавници подпиша рамковен договор, не повеќе. Сега ќе се навратам на оваа година. Почна овие политички привирања, почнаа тие така наречени бомби, петарди или што ли се. Народот почна да зборува. Ние што поминавме таа 2001, почувствувавме во воздух дека пак нешто слично се подготвува. Настано, секогаш на Македонија појде нешто добро, се гради, се прави за генерациите и тогаш некои странски служби ќе речат да, овие ми дојде добро, и уморни сме и ќе направите да им иде лошо. Тоа го права денес. И тоа е предаспото. Се појави човек кој цело време наведуваше дека е бранител, дека крварел за Македонија Рачиново, и тој човек ги повика УЧК да застанат со него до рамо да ја рушат Македонија. Тоа е најголемо предаство. На нивниот митинг видовме карта на голема банија. Слика од 113 бригада на УЧК. Па значи тие се заедно против Македонија. Тоа ние нема да им го простим. Никогаш, ни нашите деца нема да им го простат. Македонија се што имаме.
и никогаш никој не може да ни го земе правото и чувството да сме македонци. Затоа само кратко ќе кажа. Да живе Рома РДПМН, на чело со Никола Грески, Македонија вечна и сите Рома Мерска хранители и чорни на демократијата. Да сте живи и здрави! Добро, вака предамо дадам збор на граначалникот кој што дојде да не се